Затоа не е вера, ама се немаме доволно време да спонуваме што е вера. Од друга прилика, и што е наше хадет, само на брзина ќе го кажам, иако не ми е план да го кажам, само на брзина да се свати суштината. Имаше еден професор кој многу сакаше папагали. И учениците му купија папагал кој зборви. Учителот го научи на папагалот да вели ла иля иля ла, ла иля иля ла, ла иля папагал. Валлај, човек ќе земе меч од планина, ќе научи да игра. Да биде културна и паметна. Луѓе кланјат нонстоп намаз, во вера се родени од татко муслимани, мајка муслиманка. Секој дневно слуша теза над нивни глави, уште не се свесли и нема страв за Аллах Джелле Джелалехо. И учител го научил папагалот. Секој ден папагал, ла иля иля ла, ла иля иля ла. И еден ден доаѓува учителот на школу, растажен, расплачен, учениците, ка учителе, што си денеска вака нерасположен? Рече, папагалот, што? Ми го изете мачка. Мачка? Па ако бе, учителе, ќе ти купиме друг, не се секирај. Рече, не бе, не плачам за тоа бе. Плачам за нешто поголемо. И што е тоа поголемо? Рече, само што го научив да вели ла иля иля ла иля ла, дојде мачка и го изеде. И што има лошо? А бе рече, цело време ла иля иля ла, ла иля иля ла. Ама ако дојде мачка која му се пушти, тој почне да грака. Заборави на ла иля иля ла. И пиштејќи, гракајќи, испуштајќи гласнак, значи на папагал, таа гуда ми. Е што? Е рече, такви денеска сме муслимани ми. Цел живот само викаме ла иля ла механички. Кој ќе де да умреме, нема да умреме со ла иля ла. Ќе умреме пискајќи, вриштејќи, овкајќи, кукајќи. Зошто? Бидејќи таа ла иля ла не влегла во срце. Како мојот папагал, тој вели ла иля иля ла. Ама папагалот не знае што значи ла иля иля ла. И денеска лужува. Вика, јас сум Аллаху Акбар. Аллах најголем. Јас сум, си вика, прај пазар. Аллаху Акбар, Аллах најголем. Ти не знаеш што е Аллах најголем. Не за тебе мајка. И затоа овој умет, после прашиш, абе зошто Сирија вака, зошто Арабија, зошто? Ти прашиш про зашто си дома? Не опаѓа се прашиш Сирија. Не опаѓа ми дома Сирија и Арабија. Ти прашиш дома. Јас си дошол на џума. Со каков ние си дошол? И кој ќе излезеш надвор од џума, што ќе понесеш со тебе дома? Или само ќе застанеш овдека како фигура и само ќе гледаш кој што ќе прави? И како да се натовариш со некој грев на место сева? Мухаммадун Расулуллах алейхи салатуллах ва алихи вал ахиббах.